достижна, меѓутоа ќе бидат ова пеколни 60 минути, бидејќи на патот на најголемиот успех се и ракометарките на Херц Веренцварош, кои до сега на два пати стигнаа до полуфиналето, и тоа во сезоната 96-97 и во минатата сезона и на два пати беа елиминирани од Виборг. Почувствувајте оваа атмосфера. Овој народ, оваа публика, Македонија заслужи европски трофеј, беше изјавата на една од нашите најдобри ракометарки, Индира Кастратович, непосредно пред овој натпревар. Меѓутоа ќе биде ова тежок натпревар како за неа, така и за сите ракометарки. Крупно 14, колку што се на клупата, заедно со стручниот тандем Александар Панов и Владимир Радиќ. Меѓутоа додаде и Кастратович дека ова е надпревар во кој нема да се штеди никој, во надпревар во кој се забораваат повредите, надпревар во кој се даваат и последните атоми од силите. Речи си, 7 дена трае ракометната тензија во нашава република, очекуваме да ескалира токму сега сите да му дадеме максимална подршка на комета Ѓорче Петров, бидејќи ќе биде и неопходна и максимално потребна. Очекуваме судиите Кокут и Долец, кои ги прават последните подготовки тука на записничката маса, да означат и почеток на надпреварот. Една стандардна почетна формација: Киршнер, Падар и Мравикова на линијата од 6 метри, Фаркаш, Шити и Бенијач на бековските позиции. Голманот Тимеа Шугар ќе го започне надпреварот за екипата на комета од Ѓорче Петров. Меѓутоа ние гледаме Луминица Дину, херојот на надпреварите со Ларвик овде во Скопје на реванш средбата, кога беше достигнато на фантастична негатива. Почеток на надпреварот, да му посакаме многу среќа на нашиот шампион. Меѓутоа првиот напад за гостинките од Словачка, Шити, комбинација со Фаркаш, обид во стативата, не успева првиот напад, прифаќа Луминица Дину, 20 одбрани, меѓу кои 11 мерец во првата средба. Мими Чупич најчесто игра во одбраната, дали сега ќе го напушти теренот, токму така за на незино место во нападот на десната бековска позиција да застане Индира Кастратович. Феноменална атмосфера, нема да биде поинаку во текот на сите 60 минути. Кастратович обид да мине со шрауба и гол! Речи си идентичен почеток како да надпреварот со Ларвик. Се сеќавате, почитувани гледачи, на идентичен начин со шрауба го отвори резултатот Индира Кастратовиќ. Посакуваме тако празвој да настаните да има и овде. Водство на Кометал 1:0. Прави прекршок Бујанова, добива опомена од Кохут. Продолжува нападот преку Бенијач. Ракометарката со број 18, Фаркаш, дали повторно ќе бара позиција за удар? Будимир оди крајна, прави прекршок, судијите ја прекинуваат акцијата, иако едноставно нема теорија да се слушне нивното свирче овде во салата на Каледа. Да видиме Мравикова, отфилна позиција, одлично затвора Дину, меѓутоа многу среќа, до Сити се одбива топката, втора успешна интервенција. Леска на почетокот Дину на голот, имали шанса за полуконтра, сепак брзо се враќаат ракометарките на Херц. Се скандира името на Дину, како што вели, не е важно колку одбрани ќе имаме, аз важно е тимот да победува. Дојде во вистински момент од екипата на Крим, која беше елиминирана токму од Кометал во надпреварите по групи. Но да видиме, Бујанова, Кастратович, до Платон. Ја губиме оваа топка, меѓутоа на Платон стартуваше недозволено. Фаркаш без оглед што реагира, тоа ќе биде удар од 9 метри за нашиот шампион. Кастратович, Лахова добро чувана од Киршнер на десната крилна позиција. Бујанова, се гради акција за удар. Кастратович повлекува сама. Прекршок прави со број 14, Вероника Ковач. Олга Бујанова. Еве позиција. Има и одбрана, меѓутоа претходно направен прекршок над неа. Овој пат во малку помирната атмосфера, успеав да слушам дека Кохлути Долец навреме ја прекина играта. Платон од 9 метри, Бујанова
Па Будимир имаше проблеми со операција на забот непосредно пред патувањето за Будимпешта. Веруваме дека сега е максимално подготвена, максимално фит. Вие Кастратович крај голот, меѓутоа имаше уште еден прекршок. Тешка битка ќе бие најдобриот стрелец на светското во Германија пред неколку години. Индира Кастратович влече една незгодна повреда на лактот од надпреварот со Ларвик, меѓутоа спомена веќе на овој натпревар, како што самата истакна, едноставно никој не помислува на повредите. Останува нашето водство од 1:0 по 4 минути веќе игра. Не успеваме да реализираме. Реков воопшто не е наивен составот на Херц. Речиси сите ракометарки се и во составот на унгарската селекција, која 2000-та дојде до европската шампионска титула, и тоа благодарение пред се на оние 14 погодоци на Фаркаш. А сега еве можност од 7 метри да го изравнат резултатот. Шампионките на Унгарија, помалку нервозен почеток, меѓутоа ова е големо финале и разбирливо е така да биде. И се обидува со лоп, меѓутоа и не успева Фаркаш, како да се исплаши од Дину, која излезе на она линија тука докаде што е дозволено голот да го напуштат голманите. Го префрла голот Фаркаш, а Индира Кастратович, да видиме, судиите велат нема да важи овој погодок, бидејќи покажува Долејц навреме ја прекинал играта поради прекршок над Кастратович. Ние остануваме во напад, останува и резултатот во теке петата минута. 1:0, водство на Комета, стигнува подршката од трибините. Кастратович, крај на шити, прави прекршок. Тоа е главниот обид сега да се задржат нашите бекови, само ќе потсетам дека Бујанова, која сега бие и дава можност на Шугар да забележи првата интервенција, постигна 10 гола на натпреварот во Будимпешта. Полуконтра на спротивната страна, Мравикова не се решава да оди до крај сама. Фаркаш успева да изравни. Опасна е Агнес Фаркаш, кој се дозволи макар и најмалку простор за удар. Сето тоа го користи и во случајов по 4 минути и 55 секунди и носи изравнување на својата екипа на 1:1. Стандардна формација на Кометал. Ние сме натаму во напад, едно неуспешно проигрување на Ферзалиева и Платон, меѓутоа под прекршок беше Лариса Ферзалиева. Бујанова бара позиција, дали ќе се најде за Кастратович, би гол! Тор погодок на Индира Кастратович, водство на нашиот шампион од 2:1. Прекрасно се изборува сама за овие позиции. Индира Кастратович на два пати максимално ефикасна за водство на нашиот шампион од 2:1. Шестата минута во тек напад на Херц со свирежи од публиката во обид да се оневозможат унгарските ракометарки. Меѓутоа, убава комбинација со Падар на пивотменската позиција. Илдико Падар, нејзин прв погодок за изравнување на 2:2. Она што го говорев дека ќе биде максимално тешко. Еве се покажува и на самиот почеток, максимално мотивирани и ракометарките на Херц. Ференцварош одеше максимално во нагорна линија, нивната форма како одминуваа надпреварите во Лигата на шампионите. Веќе 11 надпревари во домашното првенство и во Европа. Херц не знае за пораз, меѓутоа очекуваме, се надеваме и веруваме дека токму 12-тиот надпревар, односно поразот во 12-тиот надпревар, ќе им го нанесе нашиот шампион. Напад преку Малахова. Бујанова нема позиција за удар. Будимир, еве Кастратович може да ловува гол. 3:2 со третиот гол на Индира Кастратович. Инди мајстор речи во салата на Кале. Кометал води со 3:2. Меѓутоа и натаму се игра гол за гол. Киршнер, комбинација со Шити. Бенијач, Мравикова, уште една словачка интернационалка покрај голманот Миклосова. И грешат сега во овој напад ракометарките на Херц. Можност за прв пат ние да поведеме со 2 гола. Ќе одиме на организација на позиционен напад, пора се изведува на